пратите пеколаче е мало парче на податоци, зачувани на компјутерот на корисникот од веб прелистувачот, додека прелистувате на веб страна. Колачињата се дизајнирани да бидат сигурен механизам за веб страниците да запонат состојби со информации, како што се додадени ставки во кошничката во онлайн продавница, или да ја снимат активноста на прелистувачот на корисникот, вклучително и кликнување на одредни копчиња, најавување или снимање на страници што биле посетени во минатото. Тие исто така може да се користат за да запомнат парчиња на информации што корисникот кој предходно ги внел во полиња за формулари, како што се имиња, адреси, лозинки и броеви на платежни картички. Постојат повеќе видови на колачиња. Колаче за сесија. Колаче за сесија, познато и како колаче во меморијата, минливо и нестојано колаче, постои само во привремена меморија, додека корисникот се движи на веб страницата. Веб прелистувачите вообичаено ги бришат овие колачиња, кога корисникот го затвара прелистувачот. Постојано колаче. Наместо да истекува кога веб прелистувачот е затворен, како што прават колачињите за сесија, постојаното колаче истекува на одреден датум или по одредено време. Неговите информации ќе се пренесуваат до серверот секогаш кога корисникот ќе ја посети веб страницата на која ја и припаѓа колачето. Или секогаш кога корисникот ќе прегледува ресурс што припаѓа на таа веб страница од друга веб страница, како што е реклама. Поради оваа причина, постојаните колачиња понекогаш се нарекуваат колачиња за следење, затоа што тие можат да се користат преку рекламите за да снимаат информации за навиките на прелистување на корисникот за подолг временски период. Сепак, тие се користат од легитимни причини, како што се чување на корисници најавени на нивните сметки, на веб страници, за да се избегне повторно нестување на интеграциите за најава при секоја посета. Безбедно колаче. Колаче кое може да се пренесува само преку безбедна врска, односно екриптирана врска, преку протоколот HTTPS. Тие не може да се пренесуваат преку неенкриптирана, односно обична HTTP врска. Прелистувачите имаат можност за блокирање на колачињата или одредена селекција. И опција, односно Do Not Track, која што пак испраќа информација до сите страници што ги посетуваме, дека не сакаме колачињата да не ја следат нашата активност на интернет. Во Firefox, во десниот кјош, Options, Privacy and Security, и тука можеме да ги видиме опциите што ги има Firefox за колачињата. Има стандардна сесија, која е доволна во нашата ситуација, стрикна, односно која ги блокира сите колачиња од страниците, и кастам, односно да си направиме по наша мерка. Стандард е доволна, бидејќи блокира social media trackers, односно следење на преку социјални медиуми, криптомајнерс, односно страни кои што копаат, и tracking контент во приватните прелистувачи. Опцијата Do Not Track треба секогаш да не биде на Always. Под тоа, ја имаме опцијата на сите зачувани до сега колачиња и можноста, ако сакаме после секоја гасење прелистувачот, овие колачиња да бидат избришени. Во Manage Data можеме да ги видиме сите зачувани колачиња. И ако одлучиме, можеме да ги избришеме сите. На Chrome, во десниот кјош, трите точки, Settings, Privacy and Security. Тука, Cookies and Other Site Data, можеме да ги видиме опциите што Chrome ги има за колачињата. Најдобро е да биде селектирано Block Third Party Cookies, каде што ќе ги блокира несаканите колачиња. Опцијата Do Not Track пожелно е да биде селектирана и See All Cookies, каде што можеме да ги видиме сите до сега зачувани колачиња што ги имаме од сите страници што сме ги посетиле. И секако опцијата да ги избришеме сите. Thank you.